Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Во услови на намалување на агрегатната побарувачка, тука дефинитивно се слагам со новинарот Теменугов дека треба државата да реагира и има многу мерки, посебно јас како представник од пчеларскиот и текстилниот еден вид кластер, предлагам да сите тендери моментално што се во државата за полиција, за војска, за армија, за ова, за униформи, за чевли, да се преусмерат кон македонските домашни, да ги изработат македонските домашни компании. Така да, иако тие количини кои што ги троши државата не се многу големи, и тоа ќе допринесе еден месец дополнителен, ние да бидеме во функција, а да не ни дава државата суви пари на тие фирми. Значи, ова е само како една идеја, ако може тоа да се направи, ние би се организирале преку текстилниот и преку пчеларскиот кластер, како тие количини да ги поделиме на сите производители и сите да добија дел од тој, да речам, аранжман со владата во услови на воредна ситуација, во услови кога ние немаме нарачки или се намалени нарачките од странство. На државата подитно Министерството за финансии треба да бараат пари секаде кај што можат, како што каже и професор Славевски. Значи, дали тоа ќе биде Европска унија, Меѓународен монетарен фонд, Светска банка, па дури и од Кина, од кај што излезе овој проблем, значи треба да се бараат пари за поддршка на платниот или на буџетот на Република Македонија, на Северна Македонија. И со тие, пошто парите во иднина ќе бидат прво тешко достапни, пошто на сите ќе им требаат, на сите држави ќе им требаат многу пари за да се справат со оваа криза и ќе бидат скапи парите. Значи, во една таква ситуација, прво и ние мораме многу, државата треба многу паметно да ги троши истите. Значи, ако се направат анализи, дали тоа ќе биде краткорочна анализа за 3 месеци дека оваа криза ќе трае или 6 месеци, тие пари треба да се расподелат месечно, за да може да ги покрие, за да може да ги покријат негативните ефекти од ова економска криза. Мислам, прво е пандемија, меѓу тоа е пред се предизвикува и економска криза. Значи, ако треба да ги намалиме платите на, ако треба да ги намалат платите во јавната администрација, јас се сложувам со тоа. Во несуштинските сектори, во исто време да ги зголемат платите во јавната администрација на секторите кои што се директно изложени како армија, војска, здравство, поради тоа што тие се први и се соочуваат со ризици од заразување заради исполнување на мерките на владата и на препораките на владата. И второ, значи тие пари што ќе ги имаме или што треба да ги добиеме или што ќе ни ги дадат, да траат подолго време, пошто не знаеме до кога ќе биде оваа криза. И банките, не да се остава на банките сами да одлучуваат дали ќе репрограмираат или ќе ги стопираат кредити, него едноставно да ги стопрат кредитите и да почнеме да ги плакеме или сите и приватниот и јавниот и сектор и граѓанскиот сектор да ги плаке кредитите од моментот кој ќе заврши оваа криза. Исто така, друг предлог би бил да се стопират извршителите, пошто тоа би ја нарушило платниот биланс на односно ликвидноста на фирмите и на граѓаните. Ако сега сите загнат да бараат пари, нормално дека не можат сите обврски да се платат како што ги плакале, заради тоа што приливите се сега во проблем. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.